со 4 тима за итна медицинска помош во Делчево и 3 тима во Македонска Каменица, итната медицинска служба при здравствената установа Гоце Делчев функционира без потешкоти и им пружа итни здравствени услуги на граѓаните од Делчево и Македонска Каменица. Во итната медицинска служба во Делчево работеле 6 тима, но поради заминување на двајца лекари на специализација, итната медицинска служба останува да работи со 4 тима, истакна директорката на јавната здравствена установа, примариус доктор Тонкица Петровска. Би требало да имаме по 4 тима, значи 4 тима во Делчево, 4 тима во Македонска Каменица. Во Македонска Каменица ни фали само уште еден доктор и еден возач за итната медицинска помош. Сега за сега возачот го покриваме со тоа што имаме склучено договор на дело со вработен, а за доктор се уште го немаме решено проблемот, меѓутоа се снаоѓаме со тоа што покриваат кога е потребно специјалист, имаме таму еден, потоа покриваат и матичните доктори. Исто така и во Делчево не се соочуваме со некои проблеми. Секој пат ако има нешто потреба, тука сме ние сите специјалисти, имаме тројца интернисти, има невролог. Секој пат има доктор кој што може да го види болниот кој што ќе биде донесен или пак да отиде со возило во домашни услови да го прегледа. Одлична соработка итната медицинска служба има и соматичните лекари кои што работат во склоп на јавната здравствена установа, кои што во недостиг на лекар секогаш се јавуваат на помош. Имаме доста добра соработка со докторите од тие 12 матични доктори, со кои што имаме добра соработка и во случај да еве нашите тимови се случи да не се тука, да се одсутни, имаат едукации, се случи да има и повеќе итни случаи во текот на денот и заминат на пат, покриваат и тие, секој пат тие се јавуваат на повикот и со наше возило, со наша сестра и со нас возач заминуваат и го згрижуваат пациентот. Би се надоврзала и тоа со еден апел до граѓаните, многу пати се случува да имаме итен повик, а кога нашата екипа ќе стигне таму, всушност пациентот не е толку итен, значи може ли и сам да си дојде или со такси или со приватно возило во нашата здравствена установа, а ни го задржува тимот и затоа апелирам до граѓаните тоа што навистина е итно да се јавуваат во итната медицинска помош. Меѓутоа, тоа што не е толку итно, а сметам дека секој граѓанин може да оцени, многу пати се случува луѓето и да се вознемират и да се исплашат, меѓутоа, еве, повторно апелирам стварно да повиците бидат реални, за да не се наоѓаме во многу непријатни ситуации. И лекарите од итната медицинска служба се придружуваат кон апелот на директорката. Итните повици да бидат секогаш реални, за да не се случи да има недостиг на лекар, кога има пациент со животно загрозувачка состојба.